Колку и да има луѓе околу него, има момент или два кога ќе мора еднаш да остане сам со себе, барем тие последни секунди, и да погледне све наназад или како и да се прави тоа, не знам, ќе видиме кога ќе дојде време. И се прашав дали е добро таа илузија да ја видиш порано. Ја, рецимо, релативно рано сум ја видел. Ја сега прв пат јавно ја кажувам, инаку ја тоа сум почнал да го гледам прв пат уште пред 3-4 години. И како, нели, стареам, сега го гледам се повеќе и повеќе. И тоа не е пријатно чувство, да се разбереме, за сите овие кои што уште не стигнале до моите години, а овие кои што стигнале и ги престигнале знаат за што зборам, али овие кои што уште не стигнале да знаат дека истото ги чека, така да не си го трошат времето у премислување и дали да